Здраво на сите, јас сум Емилија Сарџовска-Ѓорчева, консултант за e-бизнес решенија и денес на овој онлайн вебинар ќе ви ја покажам гранулата за кадри и гранулата за патни налози во Пантон, кои ни помагаат да го оптимизираме управувањето со човечките ресурси и патните налози. Кратката содржина на која ќе се задржиме денес е Пантон гранулата кадри, Пантон гранулата за патни налози и документ менеджмент системот. Пред се, да ви ги представам гранулите, односто што представуваат они, тоа се модули во Пантон за специфична намена, кои се едноставни за употреба и достапни од секоја локација. Оно што е добро кај овие делови од Пантон, ние знаеме да ги наречаме и мини пантеончиња, тоа е затоа што тие се синхронизирани со основната база на Пантон, значи се што внесуваме во Пантон е видливо и на гранулата и обратно. Тоа се алатки за подобрување на деловната ефикасност, кои се достапни во секој момент и од секоја локација. Видови на Пантон гранули кои ги имаме се гранулата за кадри, онлайн патните налози, документи и задачи, B2B нарачките, контролните табли, инвентар на основни средства, сервис на терен и инвентарот на магазинот. Ние денес ќе се задржиме на гранулата за кадри и гранулата за онлайн патни налози. Што представува гранулата кадри? Таа е алатка за управување со човечките ресурси, всушност представува една HR алатка, преку која имаме целосен пристап до податоците од персоналната мапа за сите работници. Оваа гранула ни помага да го автоматизираме секторот за човечки ресурси, односно секој вработен да има своја гранула, каде што ќе може да управува со своите податоци и со тоа ќе помогне при автоматизација на овој сектор. Еве како изгледа гранулата. Значи, ова се основните податоци кои вработениот ги гледа во табото основни податоци, како што се име, презиме, кога се вработил во нашето предпријатие, стажот, основните податоци, како матичен број, место на живење и така натаму. Е, сега, она на што повеќе би се задржала, представува евиденцијата на работно време преку гранулата за кадри, која ни представува помош како да менеджерите вршат евиденција на ефективното работно време на секој од вработените. Ќе ви пуштам сега едно кратко видео, низ кое ќе ја погледнаме гранулата. Што гледаме во моментот? Значи, ева како се пристапува до евиденцијата од било кое место во било кое време. Во горниот дел ни нуди Пантеон можности да се кликнеме, односно да селектираме дали работникот работи од дома, дали работи од канцеларија, дали е на терен, дали има пауза за ручак и слично. Значи, овие се технички подесувања кои зависат интерно од компанијата и за секој клиент ги подесуваме посебно. Може да одбере на кој проект работи во моментот, во кој сектор, кој е неговото ефективно време и така натаму. Во долниот дел може да видиме и колку денови има од одмор, колку денови користал и колку денови му преостанане. Еве, на многу едноставен начин, значи вработениот влегува преку гранулата во евиденцијата, а си бира оделение, си бира на каков начин работи од дома, од дома или од канцеларија, еве му го неговото остварено време, односно колку часа работил во денот и во долниот дел може да види салдо на тие часови, како и, како што ви реков, податоци за годишниот одмор. И сега понатаму можеме да ги видиме и отсуствата, како и барањата кои ги поднесуваме за некакво отсуство. Што представува тоа? Еве пример за едно барање. Во горниот дел гледаме слика од барање поднесено од вработен до својот менеджмент за годишен одмор. Имаме датум на барањето, како и старт и крај, односно од кога до кога е барањето за тој годишен одмор. Во коментар е текстуално поле кое ние можеме да оставиме некаков коментар и имаме соодветен статус каде што може да видиме дали барањето е во потврда, дали е потврдено или одбиено. Ова барање менеджментот го добива на мејл како и на својата гранула и истото треба да го одобри или да го пренасочи на некое второ ниво на одобрување каде што работникот ќе добие соодветен одговор дали одморот му е одобрен или одбиен. Во долниот дел во табот отсуства може да ги видиме сите наши отсуства, односно одморот кој ни го доделиле за таковната година, колку денови се користени,
Колку денови со преостанато е тригодишен одмор? Сега ќе видиме како изгледа тоа од страна на менеджментот, односно тие ги гледаат листите со сите наши вработени и нивниот моментален статус, односно во секој момент може да проверат кој вработен каде, дали си има куцнато дека редовно работи од дома или од канцеларија, дали е на пауза и така натаму, и салдото за секој од нив. Преку разни филтри може да поддесува и да пребарува преку оделенија, сектори и така натака. И сега доброто е тоа што овие податоци се видливи во Пантеон, од каде што може преку разни технички подесувања да ги пренесеме часовите во пресметката за плата и пресметката да ја направиме на основа на ефективно изработените часови на вработените. Исто така постои опција за извоз на овие часови во Excel, од каде што може да создаваме разни извештаи, да правиме разни математики и така натаму. И сега табот оценување го имаме и во Пантеон, го имаме и на гранулата. Тој представува некакви интерни оценки од менеджментот, каде што секој вработен ке може во секое време да си пристапи до своите оценки, да ги разгледа. Овие оценки исто така понатака може да служат за користење во некоја формула за пресметка на плата. Табот образование, каде што секој вработен може да го види своето образование, своите сертификати, да додаде или да избриша некој податок. На тој начин си има свој, секој пристап до својата мапа, секој сигурно дополнува својата историја на документи, се додава нови и така натаму. Ево го табот документи. Она е всушност поврзано со документ менеджмент системот, каде што секој вработен си ги гледа документите кои се сканирани и прикачани во неговата персонална мапа. Истите може да ги пребарува и да ги прегледува, како и да прикача нови. И табот задачи, каде што менеджментот на вработените им доделува одредени задачи, например, да се појават на некој одреден состанок во одреден термин. Вработениот тука врши преглед на задачите и истите ги комплетира кога ќе бидат завршени. Накратко, ова представува гранулата за кадри. Сега ќе преидаме на гранулата за патни налози. Ева како изгледа таа. Ова е онлайн гранула за патни налози, каде што секој вработен, кога заминува на терен, ќе отвара свој работен нов налог, се бира вработениот или секој вработен преку авторизација ќе ги гледа само неговите патни налози, бира возило со кое заминува на пат, како и дестинација каде оди. Од десната страна гледаме основни податоци, документи и мапи, каде што во основни податоци имаме датум на тој патен налог, кој го одобрил, датум на пресметка, почетна и крајна локација, како и број на километри, каде што тие се синхронизирани по линии, може да внесуваме едно од нив, останатите сами ќе се пресметаат. Документи. Ова се документи, каде што преку документ менеджмент системот може да прикачуваме документи директно преку нашата камера на телефонот, од нашиот телефон, од лаптоп и слично. Тие документи се понатаму видливи во Пантеон. И мапата, на која можеме да видиме на мапа каде се наоѓаат локациите до каде што патуваме. И сега имаме и листа на патни налози. Тоа е листа на сите патни налози изработени за одреден вработен, каде што ќе може секој да си ги прегледа своите на патни налози, да ги промени доколку има некаква потреба и така натаму. Кој остварува право на овие гранули? Сите наши клауд корисници и корисниците со валиден договор за надоградба односно утре, имаат право на овие гранули. Сите тие чинат по 124 денари месечно, со исклучок на теренската служба, која чини 924 денари. Ова се цени кои важат од 1. јули па наваму. И исто така, овие гранули се вклучени во сите формули за лиценци. Значи, со сите лиценци може да се користат и гранулите. Имаме и доле линк на слайдот, каде што може да видите подетални информации за гранулите. Документ менеджмент системот, неколку пати го споменавме, па затоа накратко ќе ви го покажам и ќе ви го објаснам и него. Што представува DMS-от? Тоа се сите документи складирани во Pantheon DMS, кои можат дигитално да циркулираат низ компанијата, достапни се на едно место и безбедни се за чување. Тоа е уствари дигитална архива, која ни помага за брзо и ефикасно наоѓање на документацијата. Сите документи и се ни се наоѓа на едно место,
И во секое време имаме надзор на документите. Овој надзор исто така може да го ограничиме со разни авторизации. Не значи дека секој вработен има пристап до сите наши документи. Тоа е брза и едноставна дигитална флуктуација на документите и сите тие се безбедни за складирање. Значи ДМС-от е всушност наша електронска архива. Начинот на увез на документите е многу лесен. Може да се увезуваат од скенер, локално од папка или преку разни workflow да подесиме преку e-пошта директно да се складираат во ДМС-от. Сите формати се поддржани и може на масовен увез на документи, односно не е задолжително еден по еден да ги увезуваме во архивата. Како таа функционира? Во секој од модулите имаме пристап до таа архива и од секаде може да вчитуваме документи, односно да прикачуваме сканирани или разни документи, со само неколку клика. Значи, еве пример за тоа како се читува документ преку шифравникот на субјекти. Читуваме кај соодветниот партнер да внесеме некој договор за работа, го бираме од папката каде што го имаме сканирано на нашиот компјутер и истиот го прикачуваме. Сега имаме можност да додадеме и некој текстуален воден жиг, некоја слика или некоја напомена. Еве пример за тоа како се внесува напомена, значи стварно многу лесно со неколку клика внесуваме напомена која понатаму ќе е видлива на овие документи за некои наши интерни потреби и истата ќе се стои забележана на овој документ кој ќе биде читан, односно ќе постои во нашата ДМС архива. Со потврди документот е веќе местен во нашата документација. На ист начин се прикачуваат и документи во шифрарникот на иденти, со тоа што не е ограничено еден документ за еден субјект или за еден идент или еден документ. Туку на сите овие менија, односно и кај артиклите, и кај партнерите, и кај документите, имаме можност да вчитуваме и по неколку документи и да ги прикачуваме и да ги гледаме понатака. Еве и пример за тоа како прикачуваме, например, гаранција кај некој од артиклите, си ја бираме од фолдерот или директно ја сканираме и со потврди истата се вчитува тука, каде што во табот документација може да ги да извршиме преглед на сите документи кои се вчитани за овој артикл. Ева конкретно за овој има пример со повеќе прикачани документи, а артиклот е само еден. На идентичен начин се вчитуваат документи и од модулите материјално, односно фактурите. Добиваме влезна фактура. Истата се ја внесуваме во документ соодветен во Pantheon кој го користиме и по внес на документот можеме и да го вчитаме, односно да ја сканираме таа влезна фактура, па во секое време имаме и споредба на внесениот документ со Pantheon, како и прикачената влезна фактура, која ќе може секој од вработените или оние на кои ќе им зададеме посебни авторизации да имаат преглед на овие фактури. Еве ја внесената фактура. Значи, на класичен начин, кој не е, предпоставувам, познат на сите нас, се внесува фактурата и со помош на двете стрелки се вчитува документот по наш избор, дали од фолдер, дали од скенер, и се прикачува. Ева и фактурата со потврди, таа веќе си постои и е врзана со овој влезен документ, односно со документчето од Pantheon. Сега и процесите во Pantheon, односно workflow-а, ни овозможуваат пренос на документи од гранулите во базата на податоци на Pantheon, како и може да се подеси од нашата e-пошта да се зачуваат документите во DMS. Ни овозможуваат масовен увоз на документи од разни папки на компјутерот, како и масовен извоз на документите кои се наоѓаат во нашиот DMS. Може да подесиме потврда на повеќе нивоа, односно еден документ да се испрати до еден одговорен, па тој да го одобри, да го препрати до друг одговорен и така на така во круг, согласно интерните процеси на компанијата. Pantheon е процесите се дизајнирани за вашите потреби, значи тие се прават и се изработуваат согласно вашите потреби и имаме различни печати за одвојување. Кој остварува право на DMS? Исто така сите клауд корисници и корисниците со валиден договор за надоградба, односно УЦЕ, и колку чинат тие, чинат до од 0 мегабајти до 100 мегабајти е бесплатно за сите клиенти. Од 100 до 10 гигабајти, од 100 мегабајти до 10 гигабајти 186 денари,
од 10 гигабајти до 100 гигабајти 124 денари и над 100 гигабајти цената е најниска и чини 62 денари. Овие исто DMS гранули се достапни за сите лиценци и за подетални информации може да се јавите на нашиот телефонски број да ги побарате консултантите кои подетално ќе ви објаснат или да ни пишете на нашиот мејл да на контактирате и ги добиете сите потребни одговори. Ви благодарам многу на вниманието, се надевам дека успеав да ви приближам гранулата за кадри и за патни налози. И за сите прашања ви стоиме на располагање. Чао!